Топлиот културен бранд 2012 се реализира во нашиот град со низа културни збиднувања. На 13 август, старите пријатели и долгогодишни соработници на Центарот за култура Крива Паланка, актерите од Театарот Скрб и утеха од Скопје, Страшко Милошевски и Тихомир Стојановски, повторно гостуваа пред кривопаланичката публика. Импровизираната летна сцена во градскиот парк беше полето каде двајцата театарски воини. Милошевски во почетната костимографија на ликот на Божјиот пастир, кој рече дека дошол тука оти се слуша дека се тоа чеда правдолюбиви, горди на Божјото дело, а Стојановски во ликот на антички Македонец, велејќи дека времето врви наназад, а ние патуваме низ Божјиот воз, низ себе, за да се пронајдеме кои сме и што сме и за каде одиме, не воведоа во сцените од духовната ризница на македонската култура, врамени под сценската изведба на драмата Пејани. Специфика на драмата е поетското сиже на текстови од Тихомир Стојановски, Трајче Кацаров и големиот Анте Поповски, кои преку будењето на кое повикуваат, со реминисценција на фалангата на Александар, предводена од ангелите, создаваат еден драмски конгломерат на размисли и мисли, револуционерни, борбени, духовни, просветителски. Сите предадени преку ликовите на жрецот Кокински, Аристотел, Филип Втори, Александар Трети Македонски, во одеждите на апостол Павле, Свети Наум, браќата Кирил и Климент, преку величината на Делчев војвода и цар Самуил, претставувајќи едно секојдневие преку 3000 години од македонската историја. Слобода за сите Македонци и Одринци. Ве прашувам, до кога делби? До кога анархисти, централисти, сарафисти? До кога? До кога делење? Зарем остана уште за делење? Ве прашувам. Напред, браќа, нека тргне непобедената македонска фаланга заедно со силите на ангелите. Напред, а после победата, Господ ќе ја крене Македонија како древна и света црква на небесата. Станете добри вонемени, станете без страв, исполнете ги небото и земјата со славата на Бога. Напред! Паланчани не ги спречи свежото вечерно ветре кое струи деновиве да ја погледнат изведбата на претставата, со кој двајцата актери ја збогатија културната програма на сцената во градот. Публиката и минувачите имаа средба со сите ликови кои ја одбележале македонската историја низ вековите, кои во ова секојдневие ја актуализираа повторно нашата реалност, со јазик кој за актерите претставува поезија, низ која ликот ја кажува вистината, за која велат другите не смеат да ја кажат. Проповедајќи морал од актерското емоционално училиште за гола вистина, Страшко Милошевски и Тихомир Стојановски уште еднаш ја импресионираа кривопаланечката верна публика. Во продолжение на програмата на Топлиот културен бранд 2012 во Крива Паланка следуваат тридневни проекции на филмовите Седум маси за билијар, Хавана блуз и Патувањето на Карол, повторно на сцената во градскиот парк на 14, 15 и 16 август, со почеток во 20 часот. А ние топло ви ги препорачуваме и ви предлагаме да ги погледнете.